Очекуваме почитувани гледачи, борба од второто коло, двајца поразени, Синани Ариф од Македонија против Марио Кох од Германија и двајца загубија во првото коло. Значи веднаш започнува второто коло, таков е, така налага распоредот, така налагат пропозициите. Синани го освои првиот поен. Сега шанса за Синани во второ коло, доколку биде поуспешен од Кох од Германија, да на некој начин го оправда на прв пораз. Мора секој репрезентативе за дава се од себе, доколку се сака успех на ова европско првенство. Тој навистина налета во првото коло на Ферат Сафет од Бугарија, но не даде некој поголем отпор. 9:0 победи Бугарината. Сега предност од 1:0 има Ариф Синани против Марио Кох од Германија. Синани во црвен дрес, Кох во син дрес. Сега е пасивен Синани, оди на партер, а ќе видиме дали Кох ќе успее да освои тука поени. Добро би било да не ги освои, но притиска таму силно, премногу со трема би рекол и импресиониране Синани, два поена и уште еден три, забележувам, додели судијата на Душекот. И комплетно сега Кох го сврте резултатот во своја корист. Нови два, тоа се вкупно пет, колку што можев да забележам. После 2 минути и 38 секунди од водство гледате на нашиот борач 1:0, сега Кох има предност од 5:1. Води со 5:1. Доколку загуби во оваа борба, Синани Ариф комплетно ќе се прости од борбата за некој повисок пласман. Кох ќе ги проголди своите надежини и тој не прикажа многу во првата борба, беше совладан. Ето го гледате и семафорот. Една минута и 15 на секунди до крајот, останува водството на Кох од 5:1.
Премногу како без мотив Синани Ариф и не може се очекува успех во таква борба. Сега Прецка Кох може би се туш да ја заврши оваа борба. Црсто таму во неговите прегратки е Ариф. Усвојува нови два поена. И крај на борбата со особено заслужено Марио Кох од Германија го освободи Синани Ариф. Македонија на поеници од 9-1.